Znači nelegitiman, za nelegitiman, neustaven, nezakonski, kriminalen, tako narečen predsjedatelj, čovjek što se predstavio da je predsjedatelj, a ne je izbran, ne je. Će odgovara i pred narod, i pred zakon, i pred istorija, i pred Boga. Imam je apsolutan idiot, glupak, poznat po ime to Stevo Crevo Stokata. Vidiki je narod go narekuvaše Stoka, koji go stavale vo kombinje i go nosile. Ne znam što mu zgrešiv me na Boga, nije sme sami te isto tako mnogo krivi. Što dozvoliv me takov idiotluk da nije vodi državata. Toj, pred nego Zajev, po nego Čurka i pokraj takvi katastrofi, takvi kataklizmi, se ušte da preživejeme, nije sme stvarno neuništiv narod, bezvremenski narod. Sve da ni zemat, i to sega ni zimat, ama i poravno ni zimale se, sve da ni uništat, дури дел од населението да го прекрстат, да му е сменат вероисповеста и низ историјата и сега. И пак тој народ да живе, пак тој јазик да живе, пак тој фолклор, пак таа музика, пак тој ген, пак таа кр. Значи имаме за самонаречен председател идиот, абдал, кретен. Таму некаде на крај на јуни или почеток на јули, не знам точно, гостува во Охрид Аца Лукас. Мислам во она дискотека која се вика Егоист или како се вика тамо, во онај хотел парк. И преполно, мислам 1000 или 1200 било влез, така натаму преполно народ, луѓе, така натаму забава, лето. И околу 9 и нешто, упаѓа полиција со сите можни инспекции, трудови, финансиски, санитарни и така натаму, и вика празните овде. Затварете и избркајте ги сите. Сите овие, како се вика, гости, затварете дискотеката, се затвара, пломба удираме. Аца Лукас, кој тогаш почнал да пее или почнала забавата, не знам веќе како било точно таймингот, Шта е? И му викат овие. Не може, вика, без оштор, дека објасни, и доаѓа тој водичот на смена, джандарот, надобуден, кој тука ќе затвара се, голем фраер. И вика, многу е гласна музиката, му пречите на председателот у вилата Билјана. Не можел да спие идиотов. Бидејќи музиката, а дискотеката му е точно така, под балкон. И наредил да се затвори за да може да спие кретенот. Нарочно го вредјам, за да ме тужи, сакам да се видиме на суд, бидејќи на едно друго судење кај што јас тужам, неќе да дое за сведок. И Аца Лукас кога разбира што е, и вика, нека не иду, само тренутак. Го взима телефонот, го става на спикерфон, врти број, и од таму еден глас вика: Аца, пријателю, шта има? Александар Вучич. Овој му се, овој директно на Вучич. И не ово, моли вас, дајте ми ово, него овој од таму вика: Аца, где си, пријателю? Шта има? Ма шта да ти каже шта има? Овде неки преседник зајебава ме, не могу да певам, тест го имам овде. Кој, где си, где се злопати? Ма ту доле у Македонија. Тут нешто гласно е било, па не може да спава. О, Охрид, туризам! И Александар Вучич од таму вика: Немојте да пуштите луѓе да иду, седите, дајте ми 5 минути. После 5 минути полицијата, инспекциите, сите се повлекуваат, продолжува забавата. Значи, толку е зборот на председателов у наводници, на идиотов, на овој Црево Стоката,
da ovaj mu se javio Aleksandar Vučić, mu rekao šta je ovo taj put, da, da, nema pravo prijatelja, ne, nema ništa, nema pravo, nema pravo. I si prodložila zabavati. Ej, predsjedatelna država, da mu se javio drug predsjedatelj, pa možeš da zamisliš na što ličile tije policajci, to je vodič na smena koja je došla, onaka se, a ćete vi, a će, kako farsa Lukas. I na kraju, kjef, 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 mjagao, kao on je kućinja ulični koji će mudriš kloca, kjef, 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 tako si otišla policija. Ovo mi beše samo vovet. Za moje to prašanje koje sakam danas kada ga postavam svega. Sabota, popladne. Imeno, bez sram. Bez perde, bez moral, bez obraz, bez ništa, bez identitet. Ne čovjek. Stevo Pendarovski. Objavio je da kad došao predsjedatelj na Plivački sojuz i mu rekao blokirana je smetkata i zaradi toga nema da se održi Ohridski od maraton. Kada je što pokrovitelj predsjedatelj na država. Prvo i osnovno, Ohridski od maraton ne čini mnogo pari. Evo se ispostavio da kad čini 2 miliona denara, 30.000 evra. Bogatašite u Makedoniji koja kupuje auto, evo, na posinovi pova, se ja čitam jedno drugo, koje dve, evo, Mitko Jančev, 200.000 evra, 300.000 evra auto za sin od za rodenden 17. 18. Znači, ništa pari. Prvo, ne čini. Vtoro, ne čini mnogo pari. Vtoro, predsjedatelotna država ima budžet. Budžet, seriozan budžet koji ne, evo neka skrati od nekada na neko, neko svoje patuvanje, sigurno nego ovajte patuvanje. Jedno patuvanje ne je pod 30, 40, 50 evra, ti obede obezbedovanje, biznis klasa avioni, pet zvezdi hoteli, ne znam što tamo, dnevnici, sovetnici, obezbeđenje odi su nego, znači on toj koja patuva, patuva su nego, jedno 15 duši, najmalo koliko ne i 20. Evo neka skrati jedno. Tradicijata makedonska, tradicijata na Ohrid, tradicijata na toj biser makedonski, tradicijata na site plivače, Atina, Diki, Miki, na site plivače, na malenko, da je uništi, blokirana je smetkata. Pa na site firme se blokirane smetkite, pa lugeto su blokirane smetki, probuvat nekako da ispliva. Blokirana, nemo me. Ne, nego ne mu je do to što je blokirana ili deka nema pari, nego nego mu je site možni problesoci na makedonski identitet, na makedonska tradicija, na, na makedonski izblik vo svetot, na makedonsko to dokažuvanje, na sobiranje na makedonci, te u slučaju kada je zero to, da go nema. Eto to zagaš. E svega, za sreća, Ohrid dobi gradonačelnik makedonec, sportist, maš, srce, pecak. Nego znam čovjeka. Lično ne sme se vidjeti nikogaš. Nemo imam telefon. Nikogaš nisu gobarali ja, nito je mene. Nito, ima, nito mi vlaga, nito mi izlaga od njegovog. Znači, nemam ništa sa čovjekom. Među to se gledat njegovite dela. Toj i predsjedatelj na sovetot, ne mogu znam ime, to neka mi prosti čovjekom. 22 dana imat izjavi, nema dozvoli me da propadne Ohridski od maraton, gradot Ohrid će go zeme i će go organizira. Neki prethodno imaše i ja prenesov što su vi da se vikaše struški maraton, Merko će go organiziraš odmah. Znači, pecak i njegovata opština i sovetot na opštinata, znači Ohriđani de facto, vikat ne, batali go predsjedatelj, nije će ja nije će go organizirati maratonat. Maratonat mora da prodloži tradicijat. Ta je tradicija su decenije. Plivale luge i luge. Od ono jedan mlad dečko, talentiran momče, pred godina dve, tri što preplivuvaše, kako i da se vikamo, deteto. Do golemi ovija plivači što plivat na razni onija golemi maratoni, te u Neapol, te na kaj Vezuv, te ne znam kade, te ne znam ovo, te dođat plivati tuka. Seriozen maraton, so seriozno svetsko ime, seriozno zapišan vo svetska plivačka federacija. Ne, ako može, premjerite dva posljednje od sada, znači Zajko i Čurka i predsjedatelj od istata strana
Цревостоката, ако може, се што е македонско да уништа. Охридски маратон, Вардар фудбалски клуб, било што све, ВМРО, седам ако може да уништа. Е, сега, моето прашање е, овие што ќе го организираат сега, значи ова е директно прашање до Пецак и до председателот на на Советот на Обштина Охрид. Моето прашање до нив е, ќе го викнете ли сега покровителот? Ќе му дадете ли да им даде на победниците медали, на учесниците дипломи, да го увелича настанот? Ако го викнете, ако дозволите да дојде, вие ќе сте исто така голем срам како што е претставувал сега. Тој не заслужува да дојде таму. И да дојде, треба да биде игнориран и турнат на страна од организаторот, односно од обезбедувањето. Стево Пендаровски нема право да дојде на пристаништето у Охрид и да ги чека. Нема право. Нека си седи у вилата Билјана или каде таму му дозволува протоколот државен кој е узурпиран од оваа фашистичко-нацистичка власт. Нема право. Па така да од мене имате збор дека ќе бидете бламирани до крајот на животот доколку на таа гнида му дозволите да го изгнаси Охридскиот маратон што вие сега од мртов ќе го вратите, од пепелта како феникс ќе го дигнете. Имајте пријатен викенд.